На Универзитетот Гоце Делчев започна втората научна конференција посветена на општествените проблеми во глобалниот свет. Се однесува на одредени состојби и активности во делот на развојот на правната наука, меѓународните односи, комуникациите што постојат меѓу одредени универзитети во Руската Федерација, кај нас и некои други, да кажеме, земји во Европа. Генерално гледано, нормална активност на универзитетот се повеќе и повеќе се случува и тоа ќе стане секојдневие на универзитетот. Научници од целиот свет денес и утре ќе ги презентираат своите трудови од повеќе области. Имаме гости од повеќе од 17 земји, пријавено над 150 трудови кои ќе бидат објавени во тритомни зборник на трудови. Размена на мислења помеѓу научниците од, реков, нели, од Европа. Иако се зборуваше за повеќе глобални проблеми, сепак најголемо внимание привлече мигрантската криза, која во моментов најмногу се чувствува во Србија и Македонија. Присуство полициских снага на граници. Присуството на полициски сили на македонско-грчката граница, каде минуваат голем број на луѓе, е сосема оправдано. Она што е многу важно да се спречи, затоа што е потенцијална опасност, е да некоја од тие групи кои влегуваат не е терористичка, затоа што такви слични проблеми сме имале. Знамо да смо имали проблеме у прошлости са таквим стварима. Инаку, научната конференција е во организација на Центарот за правно-политички истражувања при УГД, а ќе трае два дена.